Почитувани, партизацијата на судството не запира. Во услови кога сите, па и самата власт посочува на незапирливо загрижувачко растечко ниво на криминал и корупција, денеска за претседател на Судски совет е избран активист и поранешен член на партиската комисија на СДС Весна Дамева. На изборот претходеше оставка на претседател на Судски совет, кој што посочи на, цитирам, хајка од судско бизнис елита. Весна Дамева, денеска по изборот, мораше да ја правда фотографијата на која што таа е фотографирана со сета партиска комисија на СДС заедно со Зоран Заев. Скандалозно е нејзиното објаснување за истата, кога вели дека тоа што е сликана во партиски простории на СДС, со сите членови на партиската комисија на СДС, со Зоран Заев од СДС, дека тоа не давало впечаток за нејзината партиска припадност на СДС. Понатаму продолжува дека ништо не било спорно и таа вели: „Ние, како граѓани, сме симпатизери, сме поддржувачи на политичка опција.“ Почитувани, за партиско-политичкиот момент во овој скандалозен избор на претседател на Судски совет не може да се изземе и претходниот избор на Дамева за член на Судскиот совет, кога од стручна соработничка во Основен суд, која што никогаш не облекла тога и не влегла во судница, не донела ниту една пресуда, на предлог на СДС и Стево Пендаровски беше избрана да ги цени судиите во Основен, Апелационен и Врховен суд. Поголем доказ за партизација и избор на судии и членови на Судски совет, како и на сега претседател на советот, по со зборови на Дамева тефтерче, едноставно нема. Тефтерчето од кое што таа е избрана го видоа сите на оваа фотографија. Почитувани, ова е четврти скандал поврзан со партизација на судството и судските органи за само две недели. По изборот на Весна Дамева за претседател на Судскиот совет продолжува да се девастира судството и да се уништува правниот систем. Ви благодарам.